Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Еве, како што и сите веќе го препознавте, денешен специјален гостин ми е легендата на македонската народна песна, господинот Наум Петревски. Наум, добро дојде во Супер Звезда. Добре, најдов и поздрав до сите што не гледат, сите големи и мали. Така, сите големи и мали дечиња кои што се наоѓаат сега пред нивните малечки ТВ екрани. Наум, ти благодарам за времето и вниманието што денеска го двоиш. Денеска во ова издание Супер Звезда ќе направиме едно интересно интервју кое што ќе се однесува на тебе, на твоите рани почетоци, на твојата кариера и она што го правиш во последно време. Впрочем, ќе имаат можност дечињата кои што гледаат тебе да научат како е да се биде Наум Петревски, како е да се стане естраден пејач и што во суштина се е потребно и колку многу љубов е потребно да се даде за да може да се постигне ова што вие го имавте постигнато денеска. Инаку да ве прашам како сте? Одлично, денеска е убав пролетен ден, мајски и така, имаме и сонце, имаме и малку дожд, али пријатно време за вака седење. И уживање во времето. Така, се надам дека ќе имаме и прекрасно интервју, почитувани гледачи, ова е само најавата, останете заедно со нас, со господинот Наум Петревски, се враќаме во разговор за неколку минути. Бидете тука. Почитувани гледачи, како што веќе кажав во најавата, денешен специјален и ексклузивен гостин во Супер Звезда е Наум Петревски, доаѓенот на македонската народна песна. Наум, еве сега вака да го почнеме нашиот денешен разговор. Ајде да се вратиме во твоите рани години, ќе ги интересира нашите дечиња и нивните родители. Од кога ти започна и кој прв откри кај тебе дека ти имаш талент за ова со што се бавиш денеска? Па јас ќе почнам уште од времето кога не се сеќавам на себе, меѓутоа мајка ми и татко ми кажува дека уште од година и пол или 2 годинки веќе сум имал инструмент, а тоа било метла со дршка. Прво на метла почна да свириш. Прво на метла, ги имитирав тогаш популарните групи како Бело дугме, Ролинг Стоунс и што ги гледавме на телевизија и одма ми беше метлата, ми беше најслична на гитара. Така да видео детето почна да свири. Покажува одма афинитет према музика. Така да на 4 или 5 години ми купиле хармониче, малечко, и почнав самоук, значи одма научив неколку песни. Прва од песните била Лажи, лажи, вере. Која сум ја засвирал уште во продавницата, дури сме ја пробале. Хармониката во Битола, бидејќи имало само Битола и Скопје продавници за инструменти. Во Битола ми е купена првата хармоника и почнав одма со вежбање и имав многу желба. Значи, секоја песна што ќе ја слушнев македонска, а моите мајка и татко пеа одлично. Така да имав ни многу гости, пријатели дома, па понекогаш ме тера и да свирам заедно со нив. Ме тера да им свирам додека тие пеат. Талентот ти го наследи од твоите родители? Така, точно. Ќе кажеме ли нешто повеќе за нив? Па ќе кажам дека беа стварно изворедни. Двајцата мои родители беа наставници по вокација, татко ми по биологија и хемија, мајка ми одделенски наставник. И мајка ми дури оформи во моето родно село Лабуниште, од кај што потекнувам. Во тоа време водеше и културно-уметничко друштво. Значи направи едни убави кореографии од доста наши лазарски обичаи, лазарски песни. И со тоа друштво отидовме дури и на смотра на фолклорот во Загреб, кој беше голем меѓународен спектакл, имаше од цел свет. Јас како малечко дете, тогаш имав 7 години, уште тогаш доживеав да видам вистински индијанци, па индијанци од Јужна Америка, што беше за мене многу шаренолико и фасцинантно како дете. И доживеав на 7 години да пеам и во Ватрослав Листински, композиција што ја направи мајка ми за мојот дедо, или поточно брат на дедо ми, кој загинал како млад партизан. За жал на 18 години е загинат за време на Втората светска војна. И мајка ми имаше направено една песна што ја пеевме заедно со сестра ми. Искомпонирана песна од страна на твојата мајка? Искомпонирана песна и текст на мајка ми, ја пеевме пред 5000 публика.
што за мене беше непоимливо, дури и овде во Македонија и во денешни условија. Е голема, сериозна бројка. Значи ова на која возраст се случува? На 7 години. На 7 години. Сестра ми имаше 9. И ти веќе така полека свати дека си предодреден за една ваква професија? После си почна школување нормално, прво, второ, трето, четврто, петто, до 8 оделение, значи имав еден период на кај што свирев на сите настапи, значи школски приредби и меѓуградски што имаше, например. Си свиреше на хармониката на ум? Да, си свирев до својата 4-та година средна школа. Денеска од време на време фаќаш ли вака хармоника малку да посвириш? Се враќаш ли на тие денови? Се враќаш ли во детството? Многу ретко е тоа, немаме толку време, меѓутоа желбата секој пат си е желба, останува. И убави времења беа и моите средношколски денови, кога почнав и во струшки бисери да свирам, тоа поточно во распеани струшани. Тоа беше едно друштво на пејачи од цел град и кои ги пеја староградските песни претежно од Струшко-Охридскиот регион. И со нив имав неубави настапи низ Македонија. Колку години имаше? Беше уште дете или тинејџер веќе? Па веќе бев тинејџер, да. 14, 13, 14, 15, 16 години. До својата 18 година дури не заминав војска. Во војска бев исто музичар. И исто со пењето продолжи тама, значи гледаш како те следи пењаво во секој чекор, каде и да одиш од година во година, музиката е околу тебе. Така е, покрај тоа што бев во артилерија, уште во првите денови имаше доста војници што свиреа во касарната, значи имаше и пешадија, имаше и мешовита артилериска батерија, имаше повеќе. Значи, во мојата батерија имаше еден постар војник што имаше своја хармоника и еден ден ми ја даде да ја пробам и кога слушна како свирам, сите се собраа околу мене. И во моментот помина еден официр и одма нареди да ме одведат кај него и за 15 дена ме пратија дома да си ја донесам мојата, веќе таа поголема хармоника. Да. И да ги забавуваш, предпоставам. И одма почнав во дом на Арама, во дом на Јана, тогашна, сега е Арама. Одма почнав паралелно со обуката што одеше нормално во Југословенската народна армија. Скоро секоја вечер одев и да свирам, тогаш уште не знаеа дека пеам таму. Кога ни се разболе пејачот, немаше кој да го смени, им реков, моравме да ја завршиме работата, некако. Им реков се, пошто беа увежбани, значи неколку песни. Викам, јас ќе ги пеам и вака се ме гледат сите како бе. Па ќе пробаме. Кога ме слушна како пеам, само ми ја зема хармониката, на страт ти ќе видиш пејачот. Колку убави прекрасни приказни имаш на ум. Тоа е вистината, значи нема приказни кај мене, значи измислување. Приказните се пола вистина, пола не. Ова е целата вистина. И почнав така во прво срамежливо, бидејќи не бев навикнат јас да пеам. Омилено место беше за пеење до тогаш купатило. Бидејќи бев многу срамежлив. Војската ме опушти таму, значи увидов дека можам посериозно да се занимавам со музика, бидејќи пеев тогашни песни од целиот бившо југословенски простор, а ги пеев песните, да речеме, од Здравко Чолич, од Драган Мијалковски и од сите други што беа тогашни легенди. Звезди од тоа време. И освоив дури и Нишкото армиско првенство со мојот оркестар, пошто после бев и шеф на оркестарот постанав. И јас одбрав свој состав што го обучив, бидејќи таму старите војници си замина, дојдоа нови, па јас направив нов оркестар и го средив до тоа ниво да беше на високо ниво веќе направено.
Гледаш како некако целиот твој живот онака све е врзано со музиката. Очигледно дека музиката ти има одбрана тој уште пред да се родиш. Сигурно е така, бидејќи песната ги зближила и мајка ми и татко ми. Ето. Уште како основци, основна школа, им дале некоја песна заедно да ја пеат и така почнало дружењето. Значи песната ги зближила и мајка ми и татко ми, така да јас сум постанат како производ на песната. Така, на музиката и на љубовта на твоите родители. Наум ти благодарам за овој воведен на разговор кој што го имам со тебе. Сега ќе направиме една кратка пауза да одмориме малку, ние малку да одморат и нашите гледачи, а се враќаме во разговор со вас за неколку минути. Бидете тука, почитувани гледачи. Се враќаме во разговор, почитувани гледачи, со мојот специјален денешен гостин, господинот Наум Петровски. Наум, убаво си прикажавме вака за деновите од твоето детство и навистина интересна и фасцинантна е приказната, како што реков, она што музиката ти има одбрано уште пред ти да се родиш. Сакам малку да поразговараме со оглед на тоа што денеска не гледаат и дечињата и нивните родители, да се подсетиме вака на некои други моменти. Се секаш ли на некои игри од твоето детство? Денеска децата се пред компјутери, пред таблети, за жал многу малку се надвор и многу малку се во природа. Да се подсетиме вака на времето кога ти беше дете. Каде се одвиваат детските игри и кои игри ги играт? Па јас имав таа среќа да живеам на село, значи во моите најсреќни години до 8 оделение. Дури не почнав да учам гимназија во Струга и се преселивме во Струга. Инаку, животот на село е многу поинтересен, поотворен, значи нема зидови, нема во тогашно време, па и немавме некои играчки, да речеме, некои посебни. Јас имав додуше од многу мали нозе, точаче со 3 колца. Има многу интересни слики, штета што не ги земав, можевме да ги покажем. Како сум бил како ептен малечок, значи на 3-4 годишно дете. Меѓутоа, џамли, тоа беше нормална игра. Фудбал обавезно. Дури имавме и кош направено за кошарка. Санкањето ни беше омилено. Немавме сега такви софистицирани санки како сега што има и за изнајмување, и за купување, и за со волани, со такви. Него мојата дрвена санка ми ја направи дедо ми од буково дрво. Ќе се сеќавам цел живот на неа, бидејќи толку ја имам возено со години и беше многу корисна и убаво направена. Не попушти. Не попушти, него многу цврсто направена. И Лабуништа се наоѓа на едно такво место што има висина и како деца ќе се сеќавам зимско време ќе завртевне водата од една малечка рекичка што течеше низ селото. Ви подмрзне малку? Да позамрзни малку. Татковците не ни се водушевува на тоа многу нормално. Стотка на саат надоле летавте, нели, ама? Да, знаевме да се зачукаме и во некој зид, да се гребнеме и нормално да скиниме некоја фармерка, панталона и така. Меѓутоа имавме многу убаво детство. Пролетно време па уживавме во планината. Јавланичка планина е многу живописна, многу убава. И знаевме често да одиме едно 3 километри над Лабуништа, има една убава рамнина со убави извори горе и игравме фудбал како деца. И една од главните игри ми беше да ги шетам моите ловешки кучиња. Така. Имаше кучиња, значи како мал. И уште како мал многу. Се сеќавам на моето прво куче, имав 3-4 години, беше птичарка. Лајка ја крстивме по прочуената Лајка, далматинка. Па после имав балканци, посавци, така како се мерува, па после имав и шарпланинец. А сега имав црн вучек, тука во Скопје. Така да животните кај мене се аквариуми, имав многу исто. Ги обожавав, под аквариумот ми уште од мал многу ми вроди желба за нуркање, така да од 90-та година сум и нуркач. Мислам професионално нуркање. Иначе од многу мали нозе имав маска, дисалици, пераи,
Тоа во Грција татко и мајка ми го купи уште кога има 5-6 години. Така. Почнав уште тогаш да покажувам интерес према природата и околината. Малку ми немале можност да имаат вакво интервју со тебе да дознаат за работите. Се надевам дека нема друго место каде што си кажувал вака. Па нема. Ги знам, тоа ова го знаат само моите најблиски. Ептем што ми се блиски пријатели, роднини, така. Супер, и нека биде ова повик за сите оние кои што не гледаат, родители и дечиња, да ги вратиме децата на улица. Да се вратат оние старите убави времења, бидејќи навистина мислам дека овие компјутери колку и да се интересни и колку да се убави, повеќе прават штета на децата и мислам дека многу детства се уништени со сето ова што се случува со целиот овој технолошки напредок. Точно така, се е родена една нова болест, сколиоза или скривување на рбетниот стол, баш од тоа седење пред компјутери, статичност, недвижење, самите мускули попуштаат, јас се интересирам или да видим своите деца нормално. И секој момент треба да се искористи да се извада децата надвор. Јас пролетно време еве, на пример, користам моменти бидејќи живеам во Припор, меѓутоа не е далеку Припор од Скопје, 3 километри. Може и секој скопјанец да ги искористи тоа време да прошета на кај Козјак браната, да ги прошета децата, да има горе многу убава природа, излетничко место, од каде има многу убав поглед према самите брани доле. Па и да си направат и скаричка и да си одмарат децата, да ги пуштат да си играат со топки. Тоа е многу битен момент во животот на младите. Овде поводно има стази, може да слободно сите да си излезат, да си шетаат. Пешачењето е особина на човекот. Значи, човекот не е створен, ова го имам од најголемите светски умови и биолози, дознаено дека човекот не е створен да трча. Тој е створен да истрча до 50 до 100 метри, меѓутоа не е за маратон. И пешачењето, брзото пешачење е одлика на човечката особина. И тоа треба да се користи. Трчањето е само кога оделе на лов, да истрчаат, да фатат некој животно и така. На кратки стази. Човекот од секој пат бил повеќе собирач. Значи, живееле од овошје, печурки, корења и такви. Али, меѓутоа движење обавезно. Така, јас ти благодарам, се надевам дека родителите и дечињата ќе примаат некои од овие совети кои што им ги дадовме заедно во овој дел од нашиот разговор. Сега малку се оддалечивме од музиката, но ќе направиме уште една кратка пауза, а потоа се враќаме на твојата кариера и на твоите денови кога ти се вивна низ славата и да видиме сето тоа како трае до ден денеска. Договорено? Договорено. Ајде, почитувани гледачи, правиме кратка пауза во разговор со мојот денешен гостин Наум Петраски, се враќаме за неколку моменти. Бидете тука. Почитувани гледачи, се враќаме назад во програма. Денешен мој гостин за оние кои малку подоцна се вклучија, господинот Наум Петраски, легендата на македонската народна песна. Наум, имаме прекрасен и убав разговор денеска. Уживаш ли ти и онака како што уживам и јас во истиот овој разговор? Уживам секој пат во пријатно и убаво друштво. Ние се познаваме, знаеш колку години. Долго време, така, ти ме знаеш уште од мал. Точно така. Со татко ти се знаеме уште подавна. А јас го знам татко ти уште кога бев, од кога знам за себе, како една од најголемите музички звезди во тогашна Југославија, ако не и најголем, за мене, бидејќи го обожававме сите фамилиарно и доживеав еве и мојата прва песна во мојата кариера да ми ја напиши токму Драган Мијалковски, точно така. Така, ти благодарам за прекрасните зборови. Сега да се вратиме малку на тебе, на твојата кариера. Кажавме како беше твоето детство, кажавме нешто за годините кога ти беше во Југословенската народна армија, во војската. Сега, кога дое моментот ти прв пат еве вака јавно да настапиш и кога почна да ја освојуваш публиката со твојот глас? Па одлуката дојде одма после армијата. Значи, ќе продолжам тој период, се вратив во август се вратив од војска и одеднаш дојдов на идеја, бидејќи оформи веќе еден оркестар во војска, сакав да направам оркестар во Струга. И тоа го успеав, значи се собравме млади
сите направивме еден оркестар Галеби, повежбавме неколку месеци и почнавме одма 1 мај ни беше стартот во Еврохотел и така почнавме, тоа се вика веќе професионален дел. Значи почнавме да живееме сите од музика, бидејќи сите беа веќе завршени средношколци, кој по музичко, сега некој имаше што свирел виола, го ставивме да ни свири бас гитара, бидејќи тогаш музичари немаше баш многу во струга. Се снаоѓавте? Меѓутоа се снаоѓавме и работевме едно 4 години така заедно. Колку години имаше ти наум тогаш? Тогаш имав 19, 18 и пол 19. Реално многу млада возраст, со многу рана возраст ти си почнал професионално веќе да се бавиш со музиката. А сериозно во естрадата влегов во 90-та година, кога првпат солистички мој настап беше на фолк хит на годината со Што ке ти е Бекрија, и 91-та веќе Имали песна. Со Имали песна се доживеа, значи, еден огромен развој во мојата кариера. Така, невиден хит, тоа беше инстантен хит, танк, значи, веднаш. Таа песна повлече да се направат одма за 2-3 години 2-3 албуми и така да се почне посериозно да се размислува околу музиката и концерти. Во 93-та веќе имав 2 концерти во еден ден во Универзална сала и почна веќе сериозно со турнеи, со тоа е веќе ептен професионалниот дел. Понатаму го следиме сега веќе твојот развој. Оно што ќе ги интересира дечињата и нивните родители е убаво ли е да се биде естраден уметник, убаво ли е да се биде пејач? Како се чувствуваш ти кога си на сцената? Па јас на сцената добивам крила некако. Значи уживам кога некој ужива, кога ме слуша. И за мене не е битно колку луѓе има околу мене. Значи дали е преполн објектот или има тројца, четворица, значи јас го давам мојот максимум за секој, дали е поединечно или групно. Не е тоа многу битно за мене, бидејќи има музиката не постои за една особа. Музиката е за сите и треба да се пее према моментот и према чувството. Ајде да им објасниме на сите дечиња кои се добрите страни во бавењето со музика. Има многу добри страни, ти го пропатува цел свет, нели? Па, апсолутно. Добри, Пред малку ми кажа колку пати си бил во Австралија? па преку 20 пати сигурно. Америка, Шведска, Германија, докаде не сум бил веќе. Има ли континент кај што не си бил или некое место? Па не постои. Музиката е пред се една лансирна рампа, би рекол, за движење низ светот. Значи, со самите одења низ светот си обележан како светски патник. И скоро секаде кога ќе појдеш, кога ќе видат си бил 20 пати Австралија, не знам колку пати Америка и ваму таму само ќе го видат пасошот и додека другите ги спрашуваат зошто, како имат потешки моменти. Ние сме малку повластени во тоа прашање, бидејќи имаме многу такви моменти, шетања и пеења. И убавината на музиката е тоа што секој ќе те забележи, ќе има сигурно многу пријатели, добри другари и не треба да се злоупотреби, значи музиката и знаењето за да се дигаат носеви, знаеш, на што викаме ние. Да се прави човек шизик. Така, шизик. А што е понормален човекот е подобро и да биде другар секако и значи не треба да се одвојува од другите луѓе секако. Има ли и негативни работи оваа работа? Дали е понекогаш многу напорно? Дали и тие патувања некогаш доаѓаат преку глава? Како не, со тек на времето веќе и самиот организам си остарува. Еве, јас наполно веќе 50 години, не, а и 30 години на естрада. Да си ни жив здрав и да ти се множат наум во добро здравје и да ни бидеш ваков ведар секогаш како што си. Епа со музика мораш да бидеш ведар. Да. Сега има некои тешки работи, како кога почина татко ми, јас бев во Австралија. Не можев ни да присуствувам на неговиот погреб. А одма наредниот ден имав концерт, кој што морав да го пеам.
И тие се тие малку потешки. Нема болест, нема... Секогаш мора да бидеш Така. спремен. Так, да си ми жив и здрав, сепак тоа е музиката, луѓето кои што се бават со музика имаат многу емоции, впрочем сите тие луѓе се добри луѓе, еден од нив е Наум Петровски, драго ми е што си ми ден специјален гостин. Ајде да кажеме сега нешто на друга вака тема. Имаш прекрасни дечиња. Македонка пееше во Супер Звезда, Стефан го знам, беше тогаш мал, сега е пораснат. Ќе те наследат ли тебе? Па Стефан покажува извънредни можности. Македонка е тинејџерка веќе. И веќе донесе две награди. Прва година е средна школа и донесе две такмичења, две награди од меѓународни, од Аранđеловац и пред Белград. Се не знам како се викаше тоа местото. УБ, мислам. Меѓутоа има сериозни конкуренции, бидејќи имаше од сите бивши југославенски простори и од Балканот. Така да две први награди не е мал чекор за девојче од 15 години. Така, сепак тука и твојата сопруга која исто така се бави со музика, сепак доколку наследуваат имаат широка лепеза да бираат дали од мама, дали повеќе од тато. Што мислиш, ве имаат ли наследено вашите дечи? Па сигурно. Сигурно, Стефан покажува афинитети, веќе му купив електрична гитара уште пред 2 години и појачало. Свири по дома? Свири, дисторзии. Сега е самок, дури да го пушти, оди во нижо школа. Меѓутоа сега за почеток му е клавирот и осознавање на музиката, а дома си вежба и гитара. Имам и класични гитари, имам и гитар леле и класична гитара, така да може да си одбира инструменти. Сега ми бара тапани, ама ќе видим. Како што можам да заклучам, дома ви е многу весело. Да, цело време со музика. Која е дома македонка, цел ден само пее. Игра, свири. Да, вежба, цело време. Прекрасно. За сите оние дечиња кои што не гледаат сега и кои што би сакале еден ден во животот да се бават со оваа благородна професија, твојата и на твојата сопруга, а еве, како што гледаме и на твоите дечиња некако решиле да ве наследат во сето тоа, што би им препорачал на сите оние кои што не гледаат? Па би им препорачал да ја сакаат својата музика, нашата македонска, да не ја заменуваат македонската музика само со странска, бидејќи странската музика е странска. Така. Да си осакаат повеќе своето, бидејќи само нашата музика може да не одржи и нашите корени, како тоа е веќе познато 530 години наназад, да не се овие обичаите наши, а во секој македонски обичај, значи дали е тоа обреден, дали е празничен, има музика. Така. Значи се одело преку музиката, така се одржал и нашиот македонски јазик, нашите обичаи, нашата песна, што е најбитно, не одржала да види Македонија. Да истраеме. И да истраеме, точно. Така, и да си ја сочуваме татковината ваква како што ние, така да еве еден аманет за оние дечиња кои што не гледаат и кои што сакаат да проложат во духот на нашиот традиционален македонски мелос, да си го сочуваме јазокот, музиката. Забавна или народна музика, многу е битно да се пее на македонски, на својот мајчин јазик. Тоа е. Јас ти благодарам што денеска ни беше специјален гостин во емисијата Супер Звезда. Ти благодарам уште еднаш што одвои време и внимание. За крај, само сакам да кажам за оние кои што претпоставам многумина знаат. За оние малкумина кои што не знаат, меѓу другото ти имаш едно прекрасно хоби. Ти си страствен риболовец, така ли? Има ли нешто по од музика и риболов на светот? Риболовот е страст уште од кога памтам за мене. Татко ми ме научи да се. Татко ми беше исто страстен риболовец, биолог, Така. љубител на природа и тоа го префарли на мене. Јас го користам секој момент слободен да излезам некаде да одам на риболов. Така. И со нуркање, исто нуркањето е исто прекрасен спорт, Така. каде бара доста дисциплина, здравје. И многу е убаво, значи, кога ќе се влезе во вода, да не мораш 2 сати да излезеш надвор. Така, да уживаш во еден сосема потполно друг свет. Со рибчиња, со алги, со корали, со... Многу е убаво.
Прекрасно наум, да си ми жив и здрав, уште еднаш кати се заблагодарам, а вие почитувани гледачи, секогаш кога ќе одите некаде покрај некое езеро или река, дзирнете лево десно, може да го сретнете наум, но може и да ме сретнете и мене тука некаде во близина со оглед на тоа што јас сум еден од оние кои што сака да рибари. А сега завршуваме нашата емисија, нашето денешно дружење. Ви благодарам што бевте со нас. Новата емисија на Супер Звезда е за 7 дена од сега, а до тогаш бидете живи, здрави, умни, паметни, слушајте ги мама и тато и сакајте ги македонските народни песни. Чао, пријатно и до гледање, се гледаме. Чао, чао, чао.